да ви честитам слободна, суверена и самостојна Македонија. 31 година се навршуваат од денот кога Македонија се здоби со својата независност и кога неа ја објави првиот претседател Киро Глигоров. Во одредени периоди, како држава се соочивме со двојни стандарди и пристрасни судии, што не секогаш ни овозможуваа праведно оценување на постигнатото. На овој тежок пат постигнувавме и успеси, но приредувавме и разочарување за македонските граѓани. Енергијата честопати ја трошевме во меѓусебни обвинувања и обструкции, а на внатрешен план најголем предизвик со кој ден денес се соочуваме се длабоките поделби во македонското општество, во нашиот тим. Единството е клучниот предуслов за успех. А за да бидеме поуспешни во натпреварот меѓу народите, мора да го обновиме заедништвото и да ја вратиме свеста не за личниот интерес, туку за општото добро. Кон денешните честитки на Денот на независноста се приклучи и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Сега повеќе од било кога се потенцирани предизвиците во форма на негација на македонскиот народ, идентитет, јазик, историја и култура. На Македонија и треба нов 8 септември, нова надеж, национално и соопштествено обединување околу заложбата за подобра иднина и зачуван идентитет. Како што на 8 септември победи мислата за независна, суверена и самостојна Македонија, така и на престојниот референдум ќе победи Македонија. Истакна во својата осмосептемвриска честитка лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски.